Програмата за развој на Штип не се планира и спроведува соодветно, тврдат од СДСМ. Според нив, иако било предвидено, општината не дала ниту денар за развој на туризмот, а средствата за образование се со отстапки од 17 до 24 проценти. Од предвидените средства преку блок дотации за основното образование се реализирани само 83 проценти, а за средното само 76 проценти. Овие средства не се ни приближно доволни за нормално функционирање на училиштата, односно за сервисирање на основните обврски, давачки поврзани со греење, водоснабдување, електрична енергија, а инвестирање во нови наставни средства и технологија е невозможно. Математиката на СДСМ ја демантираат Општинското одделение за финансии и буџет. Се однесува до блок дотациите, тие се реализирани, значи во основното образование се реализирани во висина од 96 проценти од планираното, мислам на расходите, а во средното образование се реализирани со 98 проценти од планираното. Така да можам да кажам дека буџетот ги собира средствата и ги реализира максимално спрема приоритетите и потребите на сите корисници на буџетот. Инаку целокупниот буџет, кој за лани беше некаде околу 15 милиони евра, е со реализација од околу 80 проценти. Во делот на приходите, реализацијата на основниот буџет е со 80 проценти, а во делот на расходите со 78 одсто.